Јавно го прашуваме министерот Спасовски. Дали возилото е регистрирано на камерите пред 27 ноември? Односно на 24 ноември, во 6 часот и 30 минути навлезот во Скопје кај Маджари на мостот кај Агросервис. Понатаму, дали возилото е забележено од камерите на Безбеден град на истата локација и следниот ден на 25 ноември во 21 часот и 15 минути? Конечно, дали возилото е забележено на камерите Кобниот ден на 27 ноември во 7 часот и 42 минути наутро кај Александар Палас из Локуќани? И како е можно да тоа возило неконтролирано да помине низ, внимавајте, најобезбедуваната локација во Македонија во тој момент, а може би и во регионот, поради непосредните подготовки на Советот на ОПСЕ? Оливер Спасовски е должен да одговори како е можно возило кое е пријавено дека е исчезнато 5 дена пред киднапирањето на Вања, а за кое тој тврдеше дека не знаеле, да помине покрај 40 камери на Безбеден град, Министерството за одбрана и на други субјекти.